Дадилката што среди игротека во Скопски аеродром брутално претепа дете на околу 2-годишна возраст е во полициска станица, но засега не е донесена мерка притвор. Од МВР и од Јавното обвинителство за Алфа велат дека се прибира документацијата заедно со фотоалбуми, а се очекува целата постапка да биде готова во текот на денот, бидејќи доколку истата не се спроведе, негователката по 24 часа од приведувањето не може да биде задржана во станица, па ќе биде пуштена. Во моментов се комплетира целата документација заедно со фотоалбуми, снимки и останати неопходни работи. Негователката е приведена вчера и е во полициска станица, откако ќе биде обезбедена целосната документација, пријавата ќе биде доставена во Јавното обвинителство, со кое координирано постапуваме. Постапката која ќе следи по поднесување на пријавата во однос на одредување на мерка притвор е во надлежност на Јавното обвинителство. Од Јавното обвинителство за Алфа потврдија дека очекуваат пријавата да ја добијат во текот на денот. Министерката Царовска пак вели дека родителите треба да бидат внимателни при изборот на дадилки, да бараат лиценца пред да ги ангажираат. Законот постои опција физичко лице да добие лиценца за грижа, но често родителите одлучуваат лица блиски до нив да бидат негователи и не избираат да има лиценцирани воспитувачки негователки во нивните домови или луѓе кои што се грижат за нивните деца. Сепак ги поттикнувам родителите, има организации, има компании кои што вработуваат само лиценцирани негователки и воспитувачки и токму затоа ние во законот и за детска заштита гарантиравме дека физичко лице може да се стекне со лиценца и да работи, да речеме, професионално во оваа област. Дадилката, која со безбедносни камери е снимена како среди игротеката Дежаву малтретира дете на околу 2-годишна возраст, дошла со уште две други братчиња на претепаното. На видео снимката, која беше објавена на фан страницата на Дежаву на Фејсбук, се гледа како во еден момент жената со влечење седнува едно од дечињата во скут, брутално му ја затвора устата со рака за да не плаче и му удира шлаканици, пошто грубо го седнува спроти неа. Тука видеото се прекинува, а според пиар менаџерот на кафулето Зоран Василевски, кој за инцидентот говореше пред камерата на Алфа, снимено е и како дадилката го фрла малото дете од столче на столче, буквално го треска од земја и го дави. Овој дел од снимката не е јавно објавен, но Василевски посочи дека е предаден на полицијата. Сѐ уште не е познато дали дадилката и претходно, кога ги чувала децата, ги малтретирала и дома.